Македонија и Грција најдо решение. Република Северна Македонија, со која би се постигнал договор и би се завршил 27 годишниот спор околу името. Кој е вашиот став? Што мислите за решението и евентуалниот договор? Па вака, политиката е уметност на возможното. Особено кога станува збор за надворешна политика, тоа се фактори кои што нашата држава не може да ги контролира. Во таа смисла, она што го добивме, морам да кажам, ги надминува дури и моите очекувања. Јас очекував дека грците по прашања врзани за идентитетот, за името на јазикот и на нацијата, дека ќе бидат многу потврди. Во меѓународните односи е многу битно разумот да надвладее, да ја сватиме собствената ситуација која е, да разбереме кои се односите меѓу државите, за да разбереме улогата на моќта и улогата на држави кои што се веќе членки во сојузи во кои што ние сакаме да се зачлениме и да ги заобиколиме тие пречки правејќи компромиси и да стасаме до нашата цел, а тоа е евроатлантските интеграции. Тешко ни беше да ја разбереме првата лекција дека сојузите се формираат за да ги штитат интересите пред се на своите членки. Ни требаше многу години тоа да го разбереме. Конечно, кога го разбравме, моравме и да направиме она што мораше да се направи. Според вас, што мислите? Што добиваме, а што губиме со овој договор? Лично се изненадив дека нашите преговарачи успеале да ја сочуваат, да го сочуваат тоа, а именно јазикот да се вика македонски, макар со звездичка која објаснува дека е тоа еден од словенските јазици и дека нацијата е македонци. Се изненадив од тоа затоа што верував дека грците се во таква позиција да наметнат она на што дамна инсистираат. Латиница, без превод на други јазици. Кој направи повеќе отстапки во преговорите? Се разбира по слабата страна. Мора да направи поголеми отстапки. Тука нема никаква дилема, тука никој не можеше да вети ништо. Јас во еден напис реков, без оглед на тоа што нема да има победа, каква што луѓето во својата наивност за меѓународните односи очекуваат, дека треба да се поддржи обидот, храбриот обид, да се излезе од оваа ситуација и да се сврти една нова страница. Според тоа, ние бевме, тие се разбира, свесен за тој фанатизам национален, грчки, нели, рамен кај добар дел од населението со фанатизам, дека и тие научија една лекција од ова се, а именно дека постои и една друга вистина за Македонија. Тие сега мораат да живеат со тоа, како што ние не спиевме мирно сношти, може би некои луѓе и таму не ќе спијат мирно една вечер, соочувајќи се со фактот дека на вистина постојат повеќе вистини за Македонија. Во текот на преговорите било инсистирано да има референдум само во Македонија, не и во Грција. Што мислите, зошто е тоа? И според вас референдумот што ќе се одржи, што е најавен да се одржи во Македонија наесен, дали треба да биде облигаторен или само консултативен? Мислам дека намерно е тоа направено во Грција да не се оди на референдум, бидејќи постојат добри шанси тој да не успее. И обврската која зема кон Запад е да се истурка работата до крај. Политичарите почнаа да се кријат зад народот. Почна едно како на берза наддавање. Народот сепак да одлучи, практично се повлекува зад него. Кога излезе со тој предлог ВМРО ДПМНЕ, тогаш и СДС мораше да парира на некој начин и така зборот падна. Сега зборот мора да се одржи и мислам дека
со оглед на фактот дека Грција не го менува името, туку ние го менуваме, редно е народот да се повика, но она што би замерил на сегашната влада е што ние немаме приказна своја. Таа приказна, таа нарација мораме да ја кажуваме, да ја објасниме и да се убеди народот дека треба тој чекор да се направи. Дали ваков договор можеше да се постигне и во минатото? И доколку навистина можеше, зошто не беше склучен? Зошто се чекаше 27 години? Што е сега различно од пред 15 години, да речем? Па не знам дали знаеш, Огнен, дека јас бев првиот министер за надворешни работи. Според тоа, од првиот ден ние се соочивме со тој проблем. Меѓутоа, ние бевме нова држава, без искуство, особено кај народот и кај политичката структура, за тоа што значи да си во тоа опасно море на меѓународната политика. Ние сме привилегирана нација и држава, која што само треба да знае како да се адаптира, да се прилагоди. Тешко е да очекуваш други. Според тоа, кога тие елементарни работи не можеш да ги апсолвираш како политика и како држава, и како поединци се разбира, тогаш веќе имаш проблеми. Тогаш спорот почнува да се употребува за добивање избори. Добиваш едни избори на тоа кој е предавник, кој не е предавник. Имам впечаток дека се уште се однесуваат, во конкретниот случај и председателот и опозицијата, кои што инаку се и носители на оваа 10-годишна идентитетска трансформација, нели, која не доведе директно во судир со грчкиот национализам, кој па произведе, да речеме, еве, и ваков лош договор, ако сакате да кажеме, оти во некои други ситуации можеби и договорот ќе беше поинаков. Идејата секогаш беше како поимот Македонија да не се исполни со таква содржина која што ќе ги иритира соседите. Ние го одбравме токму тоа и плативме цена. Сега, таа цена што ја плативме со потпис е оспорувана од тие кои предизвикаа цената да се зголеми.